Власта и опозицијата со нови недоразбирања, овој пат за пописот на населението. ВМРО-ДПМН ја обвинува дека владата го турка целиот процес без поширока консултација со опозицијата и другите релевантни чинители. Од СДСМ вела дека пописот ќе се реализира според бројни правила на Евростат. Министерката Шекеринска денеска порача дека барањето на ВМРО-ДПМН е пописот да се спроведува и со отпечаток од прсте само уште еден обид истиот да се одложи. Тоа е истата партија која што еднаш тргна во попис, самата ги рушеше правилата на попис, потроши 4 или 7 милиони евра, не сум сега веќе сигурна, и потоа рече пупу не важи. Оваа држава не може веќе ништо да планира и не може да личи на сериозна држава ако уште еднаш го одлага пописот. И овој предлог на ВМРО-ДПМН е само уште еден обид да се одлага пописот и да се проблематизира. Опозицијата тврди дека нема да го подржи законот за попис кој владата го утврди како закон кој ќе се носи со европско знаменце. Според нив СДСМ турка фалсификат попис кој не е статистичка операција, туку политички договор. Тие имаат свои предлози. Да се набават 10.000 терминали за отчитување на отпечатоци од прст и да се попише резидентното население. Тие терминали ќе бидат со можност за отисок од прст и само така ќе се изврши реален попис кој ќе ни даде реални статистички информации. Со терминали за отисок од прст ќе се изврши реален увид на сите резидентни граѓани и со тоа ќе се изврши дистинкција од граѓаните кои имаат државјанство од актуелните резиденти. Директорот на Заводот за статистика Симовски Дециден се доцни со носење на законот. Најоптимално решение беше да се донесе законот до крајот на октомври, вели. Тој вели дека се уште има време и дека подготовките се во тек. Ние бевме институцијата која го носи најголемиот товар, најголемиот срам за неуспешниот попис од 2011 година. Независно што често пати сака да се префали вината на политиката, јас велам дека ние сме виновниците, бидејќи ние дадовме шанса на политиката да не го политизира пописот и тој да не успе. Брисел во последниот извештај на Европската комисија беше јасен дека попис на населението мора да се спроведе во текот на 2021 година. Во последниот извештај е нотирано дека е добар напредокот, особено во спроведувањето на пробниот попис на населението и тестирањето на новата пописна методологија што делумно се подпира на административни податоци.